По повод предстојните великденски празници, Националната установа Универзитетска библиотека Гоце Делчев во Штип за следниот месец најавува низ за активности. Понеделник веќе се распишува и конкурсот за краток расказ по повод светскиот ден на книгата. На 6 април нашата установа, Националната установа Универзитетска библиотека Гоце Делчев во Штип, ќе има свое представување на сајмот на книгата во Скопје. Конкретно ќе се представиме на две локации и тоа пред се ќе учествуваме на еден форум организиран во соработка со сите библиотеки од Македонија, каде што ние ќе имаме наше представување со презентација на тема иновативни активности и инфраструктурни проекти во Штипската библиотека. Исто така ќе имаме представување на штандот на Асоциацијата на издавачи на Република Македонија, каде што ќе се представиме со креативните активности од проектите Нокс Андерсен за во 2016 и 2017 година. Начините, тоа се начини на кои ние младите ги поттикнуваме да читаат, а тука ќе биде представена и модната ревија Мода меѓу редови, со која што ги презентираме и афирмираме уште еднаш звездите на светската книжевност, што како едиција е проект на владата на Република Македонија. Реновираниот детски одел во Штипската библиотека за прв пат ќе биде место каде ќе се случува настанот Нокс Андерсен, со кој ќе се одбележи светскиот ден на литературата за деца 2 април. Ние се приклучуваме овој пат со четврта поред детска бајка. Секоја година со различни детски бајки приредуваме настан за нашите најмили читатели. За децата од оделенска настава, овој пат ќе биде организиран настан поврзан со бајката Малата сирена. Ќе биде реализирана програмата која што ќе содржи, значи, запознавање со предходните активности, запознавање со бајките од Андерсен, преку читање на најпознатите бајки, како и оваа бајка, од страна на актерот, и тоа читање кое што ќе помогне на децата и ќе им се укаже на кои начини тие самите би читале уметничко читање на една бајка, како да очекуваат да им се чита и на нив од страна на родителите, наставниците. Инаку, четврти пат поред библиотеката го организира овој настан по примерот на светските библиотеки, а во чест на раѓањето на познатиот дански писател Ханс Кристијан Андерсен.